На 24 и 25 декември ќе се реализира традиционалниот новогодишен концерт на Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ Штип. Во Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ во Штип, граѓаните ќе имаат можност да уживаат во термините од 17 и од 20 часот. Последните подготовки се завршени, а на концертот ќе учествуваат над 250 ученика и професори. Одлучивме да ги испочитуваме сите наши колеги, бидејќи оваа година, како ќе земат учество во оркестарот нашите колеги, така имаме и една убава информација за самата штипска публика. Ќе настапат нашите колеги Петар Требоевиќ и Елена Ефремова, кои одржаа оваа година концерт во Америка, во Њу Йорк. Така да едно посебно почитување и спрема нив за на овој новогодишен концерт. Од понеделник картите ќе бидат пуштени во продажба, а моментално може само да се резервираат. Цената е 250 денари, а средствата кои ќе се собират се инвестираат во училиштето. Годинава има голем број на поддржувачи. Картите се веќе во продажба, односно во резервации. Од понеделник ќе можат сите да си ги подигнат картите и ќе можат слободно во училиштето да дојдат да си ги земат. Но моја препорака е што побрзо нека си резервираат карти, веќе 25-ти можеме слободно да кажеме дека две третини е веќе распродаден, односно и е резервиран, така да остануваат уште неколку карти и за 24-ти. Инаку сакам да напоменам до целата штипска јавност и во околината дека истиот концерт ќе биде, дека нема никаква разлика, бидејќи до лани се правеше една двоумица дали тој од 5 часот беше различен, така да, за разлика од главната премиера, не, оваа година одлучивме да излеземе во сусрет на самите граѓани, да можат да присуствуваат и на двата концерти. Традиционалниот новогодишен концерт на Музичкото училиште во Штип се организира 13-ти пат по ред и годинава се очекува добра забава, многу мелодии, пред се полна сала.